Пред нас е период во кој можеме да покажеме дека сме едно, дека не води една мисла, дека имаме еден пат и дека немаме друга алтернатива за да им ја предадеме нашата родина на идните генерации, единствена и достоинствена, а не омаловажена и понижена. Историјата не памети друг таков пример кога еден ист народ, по традиција, јазик и култура и вера, се разделува на разни спротивставени страни, една од друга потуѓи, ќе рече даскалот Гоце Делчев. Затоа сакам да се обратам и до членовите на СДСМ. Точно е дека се разликуваме. Точно е дека се разликуваме во нашите светогледи. Имаме различни политички погледи. Но заедничка ни е Македонија и поважна од било која партија. И знам дека ова денес не е СДСМ. Ова што и се случува на Македонија е Зоран Заев и тесна клика околу него, која се бори исклучиво за своите лични интереси и кариери. Не ги слушајте и одлучете по сопствено убедување и придружете ни се, сочувајте го вашето достоинство. За тоа кој ќе биде на пратеничките листи, или директор, или функционер, сега не се работи. Сега се работи за вашата татковина Македонија, таа која што ве одгледала, школувала, таа што ви дала можност да се изградите во здрави личности, да создадете семејства. Македонија е во прашање. Нема ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ. Придружете ни се, отворени се вратите. Заедничка е оваа битка. Оставете го Зоран Заев и кликата околу него.